Процесот на масовна имунизација против коронавирусот се спроведува со одлична динамика и темпото на вакцинација во државата расте од ден во ден. Системот функционира беспрекорно и без потешкотии. Масовната имунизација, покрај во Скопје, од минатата недела се одвива и во регионалните вакцинални пунктови во Тетово, Битола, Охрид, Штип и Куманово, како и во нашиот град Кавадарци. Повеќе од 110.000 граѓани се вакцинирани досега во нашата држава. Од нив, околу 24.000 граѓани примиле две дози вакцина против коронавирус. Интересот за вакцинација секојдневно се зголемува, односно до овој момент 287.000 граѓани се пријавиле за вакцинација. Податоците дека само за еден ден се вакцинирани 14.000 граѓани и дека над 30% од повозрасните пациенти, односно над 70 години, примиле барем една доза, се доказ дека процесот на масовна имунизација се спроведува одлично. Во нашиот регионален вакцинален пункт, кој ги опфаќа градовите од повардарието, досега се вакцинирани над 10.000 граѓани. Оваа бројка кажува дека интересот за вакцинацијата е огромен и истиот секојдневно расте. Организацијата е на многу високо ниво и граѓаните се задоволни. Затоа, потенцираме дека само преку масовна вакцинација ќе изградиме колективен имунитет, со кој ќе успееме да го победиме коронавирусот и ќе се вратиме на старите навики во нашите животи. Одговорноста да ставиме крај на оваа болест е кај секој од нас. Ги повикуваме граѓаните да се пријават за вакцинација. Сите вакцини се безбедни, немаат контраиндикации и нема никакви последици од ставањето на овие вакцини. Масовната вакцинација е клучна во градењето колективен имунитет и ставање крај на пандемијата. Владата, предводена од СДСМ, институциите продолжуваат со вистинска грижа за граѓаните и нивното здравје. Оптички интернет до вашиот дом. Само со Инел.